Сите граѓани, правни и физички лица, може да реализираат инвестиции во енергетски проекти, а со тоа да се зголеми производството на електрична енергија од обновливи извори. Идната недела ќе биде објавен јавниот повик за изградба на фотонапонски електрани на приватно земјиште со вкупна инсталирана мојкност од 27 мегавати по принцип на премиум. Првата категорија е од 0 до 200 киловати, значи за мали фотоволтаични електрани, и за такви фотоволтаични електрани одредивме 2 мегавата. Понатаму во категоријата од 200 до 500 киловати има 5 мегавата, во категоријата од 500 до 1000 киловати има 10 мегавата и во категоријата од 1 до 3 мегавати или од 1000 киловати до 3000 киловати исто така 10 мегавата. Практично со ова секој оној кој што сака да изгради и мал фотоволтаик и со минимални средства собствени да учествува, може тоа да го направи. Ако некој сака да изгради фотоволтаик со инсталиран капацитет до 50 киловати, ќе треба да реализира инвестиција од 30 до 35 илјади евра. Односно, треба да обезбеди собствено учество од околу 5.000 евра, а останатите средства да ги обезбеди преку кредитирање. Фотонапонските електрани се поделени во 4 категории. За големите инвеститори да не им конкурираат на малите и секој да има можност да инвестира во фотонапонски електрани. Инаку, според податоците на Државниот завод за статистика, во мај годинава вкупната потрошувачка на електрична енергија изнесувала 574.640 мегават часови електрична енергија. Бруто домашното производство на електрична енергија учествува со 72,5% во бруто домашната потрошувачка на електрична енергија, додека 94,5% од вкупната потрошувачка на јаглен се употребени за производство на струја.